Почитувани лото пријатели, добра ви вечер. Се надевам дека дождот не ве спречи во намерата да ги уплатите своите седум среќни броеви за вечерашното коло, па на сите вас кои што сте вечерва во игра, ви посакувам среќа да станете добитник на нашата седумка, која што изнесува над 333.000 евра, односно над 20 милиони 600 илјади денари. Па подгответе ги своите среќни пенкала за заокружување и лото ливчиња, се разбира. Јас за тоа време ќе ги поздравам членовите на комисијата кои што се тука за да се погрижат за регуларноста на двете вечерашни игри. Добро вечер за вас, добре ни дојдовте. Господја Елена Стомановска Тортевска е вечерва во улога на претседател. Па Елена, дали е сѐ во најдобар ред и дали можеме да започнеме? Добро вечер на сите. Сите услови се исполнети, може да започне и ова излекување. Така, ви благодарам многу. Започнуваме со 40-тото коло по ред од Лото 7. Одиме со џингл. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки за вечерашното коло, а ова 40-то коло по ред ни носи вкупна уплата од 3 милиони 141 660 денари. Има одиграно 104.722 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 570 830 денари и фондот за седумка, драги мои, над 20 милиони 600 илјади денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа, да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви. Играме за седумка, вредна над 333.000 евра. Како ова убаво звучи. Ајде, во исчекување сме на првиот вечерашен лото број, а ова вечерашно коло го започнуваме со бројот 28. Првиот лото број е бројот 28. Продолжуваме со вториот број. Следниот извлечен број е бројот 10. Го извлековме бројот 10. 28 па 10. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. А ние во исчекување сме на третиот лото број. Следниот извлечен број, драги наши лото пријатели, е бројот 23. Го извлековме бројот 23. 28, 10, 23. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. Да видиме кој ќе биде четвртиот број. Следниот извлечен број е бројот 30. Го извлековме бројот 30. Веќе имаме добивки со четири погодоци. Над 70 четворки. Знаете дека четворката носи 300 денари. На ред е следниот број, го извлековме бројот 6. Запишете го бројот 6, овој број ни донесе сега за сега 11 петки и многу добивки со четири погодоци. Следниот извлечен број е бројот 7. Заокружете го бројот 7. Се зголемија добивките со четири и пет погодоци, сѐ уште немаме шеска. Нам ни остана уште само еден број до крајот. Да видиме дали последниот извлечен број ќе ни донесе добитник со шест погодоци. Запишете го бројот 9. Последниот број е бројот 9 и овој број, драги мои, ни донесе шест шески и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 28, 10, 23, 30, 6, 7 и бројот 9. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 6, 7, 9, 10, 23, 28 и бројот 30. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва многу шески, шест шески со вредност од 51.947 денари. Честитки до среќните добитници. Со пет погодоци имаме 101 добивка со вредност од 2057 денари и со четири погодоци имаме 1773 добивки со вредност од 300 денари. Во следното коло нашата седумка ќе изнесува близу 30 милиони денари, односно над 20 милиони 980 илјади денари. Честитки до сите среќни добитници кои што се најдоа на оваа наша среќна листа. Многу шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. Седумката останува да ја чекаме во некоја следна прилика, а оние кои што немаа многу среќа, нека не очајуваат и нека бидат постојано во игра, затоа што, нели, само оној кој игра, тој и добива. Е, сега, пред да продолжиме со нашата втора игра, Џокер, ќе погледнеме еден прилог, поточно еве ќе ве однесеме малку до Битола да видите како помина дружењето со битолчани за време на нашата промоција која што се случи токму во Битола на широк сокак пред среќното продажно место на Државна лотарија. Ајде, со слика и тон, одиме во Битола. Се наоѓам во Битола на широк сокак, каде што се дружиме со верните играчи на игрите на среќа на Државна лотарија пред нашето среќно продажно место. Денес се надевам дека ќе донесеме многу вредни добивки токму од нашите инстанти и, меѓу другото, ќе поразговараме со љубителите на игрите на среќа на тема Инстант лотарија и Лото. А што е она што го играте најчесто од игрите на среќа на Државна лотарија, кога се грепките во прашање? Јас играм рипка и Лото стално. Стално играм. Кои се ваши омилени броеви? Најмногу е четворката, петката и осмата. Верувам и тоа, стварно имам среќа. Дали сте редовен играч? Сум редовен играч. Така да и препорачувам да играат луѓето за да имаат среќа. Што најчесто играте? Играм Лото. Лото, играм и грепчиња, така да што ќе се погоди тоа. Битолчани уште еднаш докажаа дека веруваат во среќата. Верувајте и вие, бидете во игра постојано и станете добитник на некоја примамлива премија од нашата Инстант лотарија, но и од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Така е, погледнавте како поминавме во Битола. Битолчани навистина се среќни кога се во прашање игрите на среќа на Државна лотарија, како со играта Лото 7, така и нормално со нашите инстанти. Вие верувајте во среќата и бидете во игра постојано. Значи, не заборавајте дека оваа игра на среќа ви носи шанса да станете добитник на најголемата премија во Македонија. Вечерва изнесуваше нашата седумка над 20 милиони 600 илјади денари, а веќе во следното коло ќе изнесува над 20 милиони 800 илјади денари, што значи, потребно е, нели, да бидете во игра, затоа што само на таков начин можете да станете добитник на оваа фантастична сума и да го промените својот живот кон подобро. А сега стигнавме до втората игра Џокер. Значи, доколку сте се вклучиле во Џокерот, тогаш внимавајте добро, затоа што одиме со краток џингл, а веднаш по краткиот џингл ќе започне и извлекувањето, па ќе видиме што ќе ни донесат вечерва нашите Џокер броеви. Сѐ е подготвено за Џокерот, но најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 40-то коло е 447.960 денари, додека фондот на добивки е 223.980 денари. Вечерва премијата на Џокерот изнесува над 1 милион 300 илјади денари и сѐ е подготвено. Топчињата може да паднат во секој миг. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме какви сѐ добивки ќе имаме во рамки на ова вечерашно Џокер извлекување, што ќе ни донесат броевите. Нормално се надеваме на најдоброто, а тоа е освојувањето на шестката. Над 1 милион денари. Ги извлекуваме сите шест броеви одеднаш и веќе ги имаме извлечените броеви. Првиот број на Џокерот е бројот 8. Вториот број на Џокерот е бројот 7. Третиот број е бројот 8. Четвртиот број е бројот 6. Така, продолжуваме со бројот, запишете 0. И како за крај, го имаме бројот 3. 878603. 878603, ова е вечерашната џокер комбинација. За кратко ќе го имаме неофицијалниот извештај и ќе може пополека да привршуваме со вечерашното лото извлекување, а овие броеви, погледнете, ни донесоа една петка вредна 149.919 денари. Честитки до овој среќен добитник. Со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 9722 денари. Со три погодоци имаме 28 добивки со вредност од 1042 денари. Потоа со два погодока имаме 292 добивки со вредност од 100 денари и со еден погодок имаме 2605 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло нашата џокер премија ќе изнесува над 1 300 000 денари. Извлекувањето заврши вечерва. Драги мои, уште еднаш честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно издание. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Не заборавајте да бидете постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Се гледаме идниот пат. Чао, чао.